Заед верува во реализација на акцијскиот план со Бугарија по завршувањето на изборите Кајник. Но кој е тој план? Оној што го нуди Бугарија или пак Македонија? Премиерот рече, процесот на официјални преговори завршил. МНР пак со поинакво соопштение. Известуваме дека во разговорите со Бугарија до овој момент постојат два предлога за акцијски планови, наменети за поефикасна и структурирана имплементација на договорот за пријателство од 2017 година. Еден како првичен предлог од страна на Македонија и вториот како предлог од страна на Бугарија. За сега се уште не е усогласен единствен акцијски план, а на негово усогласување ќе се работи во предстојниот период. А Заев вчера рече. Процесот на официјални преговори заврши, аз верувам дека следува процес на реализација на акциониот план, а веднаш после изборите во Бугарија да влеземе во разговорите и преговорите на политичките основи, затоа што секогаш пред избори навистина е нерационално или невнимателно, непродуктивно да се преговара за политички теми. Разногласието на владата ја збунува јавноста. Дали ќе чекаме уште 3 месеци за да се продолжи со барање на начин за решавање на спорот со Софија? Кој акцијски план ќе биде солуцијата? Дали Македонија ќе подклекне пред барањата на Бугарија? Одговори нема. Нема ни конкретни детали што содржи македонскиот акционен план, а што бугарскиот. Се чини дека одговорите ќе ги добиеме од бугарските медиуми. Предходно, од Каракачанов дознавме дека официјална Софија веќе имала испратено анекс со 12 точки кои Македонија треба да ги исполни за Бугарија да ја крене рампата и да даде зелено светло за да добиеме датум за почеток на преговори со Европската Унија. Документите кои се ги разменија Скопје и Софија, но и целиот процес на разговори, би требало да се најдат пред пратениците во Македонското собрание. Одговори од Османи и Димитров ке бара опозицијата на Комисијата за надворешна политика, но и целата јавност ги очекува.